Почитувани добар ден, ги следите вестите на Канал 8. Морбили во Кочани и општините што ги покрива Центарот за јавно здравје нема. Има одредени случаи на варичела или овчи сипаници, кај мал број деца од Кочани и Виница, што не треба во никој случај да се поистоветуваат или мешаат со морбилите. Појасни доктор Горан Николов, одговорен епидемиолог за источниот регион. Нема простор за паника, бидејќи населението во овој регион над 96% е вакцинирано со сите вакцини. Морбили во Кочани и општините што ги покрива Центарот за јавно здравје нема. Евентуално можно е присуство на болеста морбили само кај едно дете од горни подлог, кое боледува од церебрална парализа и поради болеста не е вакцинирано. И истото е препратено на инфективната клиника во Скопје, каде се следи неговата состојба, но и за него нема се уште официјална потврда дека станува збор за морбили. Вели доктор Горан Николов, одговорен епидемиолог во Центарот за јавно здравје, за општините Кочани, Виница, Чешиново, Облешево, Зрновци, Берово, Делчево, Пехчево и Македонска Каменица. Доктор Николов потенцира дека во Виница и Кочани се потврдени неколку случаи на заболени деца од овча сипаница или варичела, што е многу различна сипаница од морбилите, и замолува да не се крева паника меѓу родителите во градинките или воопшто кај населението, бидејќи она што е присутно кај дечињата од овие општини е овчата сипаница, и тоа кај мал број деца, а не морбили. Тоа се различни типови на болести што воопшто не треба да се поистоветуваат, додава доктор Николов. А тој вели дека опфатеноста со вакцинација не само од морбили, туку од сите болести согласно календарот за имунизација во регионот што го покрива Центарот за јавно здравје Кочани е висока и повеќе од 96% од населението е вакцинирано. Инаку, поради ситуацијата со заболени од морбили во главниот град Скопје, која што е излезена од контрола и во која починаа три бебиња од компликации од морбили, Министерството за здравство донесе одлука и бебињата до 6 месеци да бидат вакцинирани од МРП вакцината, односно од морбили. Доктор Горан Николов потенцира дека тоа важи само за Скопје, односно од морбили ќе се вакцинираат само бебињата во Скопје, а во другите градови се останува постаро вакцината да се прима согласно календарот за имунизација на 13 месеци. Во локалната самоуправа на Кочани се разгледуваат можностите за промена на деталниот урбанистички план за централното градско подрачје на просторот од Траговскиот центар до спортската сала кај гимназијата. Идејата е да се создаде пешачка зона преку продолжување на досегашниот начин на инфраструктурно и урбанистичко уредување. Централното градско подрачје на Кочани, особено на просторот околу постојниот трговски центар, да добие урбан изглед и да продолжи со современо уредување и подобро искористување на просторот. Ваква е идејата на стручните служби во локалната самоуправа, каде што се размислува за измена и дополнување на постојниот детален урбанистички план за овој дел од градот, каде веќе неколку децении нема конкретни активности, а естетскиот изглед и околината се деградираат. На неодамнешната средба со членовите на Советот на Обштината, градоначалникот Николчо Илиев даде образложение околу иницијативата, за која рече дека е започната и треба да се реализира во еден подолгорочен период. Според него, појдовна основа е постојниот урбанистички план со продолжување на изградбата на висококатници, слично на постојните во Трговскиот центар, но и дополнително облагородување на просторот со негово подобро искористување за сите граѓани. Да имаме една пешачка зона, почнувајќи од Зегин, аптеката, да завршиме до спортската сала. Значи, помеѓу двете згради кои сега едната се гради, едната е направена, ќе имаме пешачка патека, дали ќе бидат тоа подземни собраќаници или, не знам, вкрастување, тука дилемите уште се движат, значи да имаме неколку згради во вид на кули и другото да биде целото пешачка зона, како што држи фонтаната, значи до спортската сала. И денес, како погледнете, тишејки се помеѓу тие две згради, значи, точно провозот оди до Зегин, односно до фонтаната. За таа работа, значи, веќе е почната работа, почната се веќе првите активности, веќе го имаме и работниот дел на тај дел од урбанистичкиот план, кој секако ќе биде процедура и процес кој ќе трае, тоа нема да трае кратко, меѓутоа од овде ќе побараме согласност од ваша страна што понатаму со стариот детален урбанистички план, се со цел да не се судриме со некои проблеми кои подоцна ќе ги плаќат следните генерации.
Градоначалникот Илиев рече дека ќе бара подршка од Советот, но и од јавноста за измена на досегашниот детален урбанистички план, кој наместо современо уредување предвидува околу трговскиот центар да се градат мали индивидуални куќи за домување и расцепкување на парцелите. Тоа според него би го затворило просторот и би го направило целосно неискористен за поширока јавна намена. Сончевите зраци го благословија кумството во Виница. Лозарите го закроија лозијето и го одбележаа празникот Свети Трифун. Временските прилики го удостоија чествувањето на големиот празник за виничани Свети Трифун, бидејќи според нашите локални верувања и убедувања, какво ќе биде закројувањето, таков ќе биде и берикетот. Убавите сончеви зраци го осветлија и кумството на Душко Китанов, на чија нива со сите верски обреди се изврши традиционалниот чин на закројување на лозијето, а воедно и предавање на кумството за догодина на младиот кум Кире Андреев. На источната страна од Виница пак, кумот Златко Ѓоргиев со кршење погача го благослови новиот кум Лјупчо Стојмиров. Старите лозари од Виничко велат дека годинава била добра за лозарството и од година во година истото е во подем. Како подрече со долгогодишна традиција лозарството, мислам дека името потекнува од лозарството. Значи, иначе климатските промени, лозето секој си го дава своето, сега зависи од оно си го дава своето. Може да ако не оваа година наредното. Красна за разлика од прошлата. Нели мразови студови, да. Оваа година прекрасно, нема шо. Пример, јас имам лозе, еве нагоре на ридот, старо лозе. Значи у карпа се сега веќе лозето се нелепо доле. Поле со обработка, не се копа со, како да кажам сега, по винички со дикел, кој и јас сум копал. Така да, мислам, малце е по-софистицирано и е по-лесно за обработка. Али се усемо е, мислам, добро и многу голем подем у Виница, лозарството Ептен. Празнувањето на Свети Трифун, кое започна уште минатата недела со дегустација на вино и ракија, па со лозаро овоштарска вечер, и се заокружува со голема слава и дружба во виничките ниви, дефинитивно заслужува да прерасне во фестивал на виното со повеќе дневна програма, во која ќе бидат застапени различни содржини поврзани со историјата на овој град. Пред Лозаро овоштарскиот одбор и Општина Виница предстои сериозна задача и подготовка во прославувањето на јубилејната 40-та година со одбележување на оваа традиција. Пристигнаа најавените фотоволтаични панели за производство на електрична енергија и во Средното училиште Лјупчо Сантов. Фотоволтаичните панели се обезбедени со финансиска подршка од Министерството за финансии, Светска банка и Општина Кочани. Како што беше најавено пред еден месец, во Средното училиште Лјупчо Сантов веќе се пристигнати фотоволтаичните панели за производство на електрична енергија, а до крајот на месец март се очекува истите да бидат поставени на кровната конструкција, информираше директорот на Средното училиште Лјупчо Сантов Игор Христов. Нашето училиште веќе ги доби панелите 56 на број за производство на солна на електрична енергија од страна на сончевата светлина, кој што треба да продуцира на 15 киловатна мокност, киловатна електрична енергија. Да се заблагодариме на Општина Кочани, на Министерство за финансии и Светска банка, кој што ни возможија да ги добиеме панелите со обетување до 31 март, заклучно да истите бидат инсталирани на кровната конструкција и бидат ставени во функција. Со инсталирањето на фотонапонските системи ќе се направат значајни заштеди за струја со што ќе се намалат трошоците, а истовремено ќе се зголеми и искористеноста на обновливите извори на енергија. Според информациите, пред неколку дена вакви фотоволтаични системи пристигнаа и во другото средно училиште Гошо Викентиев и започнаа активностите околу нивно инсталирање. Објектите на кои ќе се инсталираат овие системи ќе можат самите да произведуваат струја преку фотонапонски системи. Еколошка акција организираа средношколците од младинската организација Единство од Средното училиште Лјупчо Сантов.
Во акцијата се вклучија и представници од ЕКО одборот на училиштето, како и од КЈП Водовод. На иницијатива на средношколците од младинската организација Единство и ЕКО одборот во Средното општинско училиште Лјупча Сантов се одржа еколошка акција, на која 30 на ученици го чистеа училишниот двор. Целта на оваа акција е да се подигне свеста кај учениците за здрава и еколошка средина, особено во училиштето каде најголем дел од денот тие го поминуваат таму. Младинската организација Единство при СОУ Лјупчо Сантов, заедно со ЕКО одборот при СОУ Лјупчо Сантов, денес ка организира ЕКО акција со цел подигање на свеста кај учениците за здрава и чиста околина и еколошка етика. Кон акцијата се приклучува и комуналното јавно предпријатие Водовод со своји возила, при што ќе биде соберен сметот кој што ќе биде исчистен од страна на нашите ученици. Целта е да не биде чист дворот и, како што кажав, подигање на свеста кај нашите ученици за чиста и здрава околина, како и еколошка етика. Еколошката акција ја поздрави и директорот на гимназијата Игор Христов, кој изјави дека ваквите активности се за пофалба, особено кога иницијативата доаѓа од самите ученици. Ово ми е можност да се заблагодарам на младинската организација Единство, кој што на низин предлог, на низина иницијатива инсистираше да имаме еколошка акција во нашето училиште. Ентузијасти 30 на број, заедно со председателката на ЕКО одборот Зора Чурева и менторката Андријана Атанасова на младинската организација, ја организираа во соработка со КЈП Водовод. Прекрасна гледка да ги видиме нашите млади како учествуваат во еколошка акција со цел да пренесат пораки денеска и Свети Трипон, да се трупат еколошки акции, да се трупат убави моменти како знак нели на единството како што го носи и младинската организација самото име. Во акцијата се приклучија и од комуналното предпријатие Водовод, кои со свое возило го собраа отпадот. Од гимназијата рекоа дека ќе продолжат со организирање на вакви еколошки акции и заедно со еко одборот на училиштето ќе се залагаат за здрава и чиста средина. Следува информацијата од спортот. Општинскиот фудбалски сојуз Кочани го одржа редовното годишно собрание на кое пред делегатите и членовите на новиот управен одбор беше направен краток осврт за досегашното работење и за планот за активности за тековната година. При тоа беше нагласено дека не е добиен финансискиот извештај за работењето на претходното раководство, поради што тој не можеше да се разгледува. Представници на клубовите, спортски работници и други членови на Обштинскиот фудбалски сојуз Кочани присуствуваа на редовното годишно собрание на кое се разгледуваа извештаите за минатогодишното работење, а беше направена и измена и дополнување на еден член од статутот, како и евидентирање на нов заменик делегат што ќе го представува сојузот во фудбалската федерација на Македонија. Со оглед што статутот дозволува, беше направено зголемување на бројот на членови на управниот одбор од 9 на 13. На тој начин, новоизбраниот претседател на Сојузот, Лјупчо Георгиевски, го искористи правото да предложи една третина од членовите на раководството. Исто така, беше верификуван и мандатот на нов заменик делегат, предложен од фудбалскиот клуб Каменица Саса, а кој ќе може да го представува Обштинскиот фудбалски сојуз во работата на фудбалската федерација. На годишното собрание беше речено дека не може полноправно да се разгледува и да се гласа за финансиското и воопшто за работењето на сојузот, со оглед што претходното раководство не доставило писмени извештаи. Заврша сметка која не можевме да ја усвоиме затоа што не ни беше доставена од страна на претходното раководство. Исто така и извештајот од претседателот го немавме добиено, не можевме и по тоа да се произнесеме. Сите други редовни точки си течеа во најдобар ред, со избор на записничар, верувачи на записник, претседател и членови на верификациона комисија, која истата комисија потоа си поднесоа извештај и констатиравме дека од вкупно 37 делегати, на денешното собрание присуствува 21 делегат и собранието имаше кворум за работа и можеше полноправно да работи одлучува по точките од дневниот ред. Георгиевски на функцијата претседател на Обштинскиот фудбалски сојуз Кочани е избран од неодамна, но најави амбициозно работење и реализација на поставените задачи за тековниот период. Се надевам и посакувам да бидам поуспешен од претходните,
со секој респект за нивното работење, секој свој одел. Се надевам дека со оглед предлог буџетот ќе работиме по тој буџет. Се надеваме и многу побитно ни е да направиме нешто подобро за фудбалот на територија на ОФС Кочани, значи не збориме само за фудбалот во Кочани, него на територија на ОФС Кочани. И тоа се ни главни таргети и цели и се надеваме и ќе тежнеме кон таа цел да го тоа оствариме и да го нивото на фудбалот дигнеме на малку повисоко ниво без никакви претерани обеќања, така да времето ни ќе се го покаже своето и резултатите. Освен клубовите од Кочани, во Обштинскиот фудбалски сојуз членуваат и екипи од соседните општини во источниот регион. Тие исто така имаат и свои делегати во сојузот. Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.